Ко председавачот на Институтот Европски Совет за надворешни работи Карл Билд денеска на средби со СДСМ ДУИ и ВМРО ДПМ на ЕБЕСА. По средбата со СДСМ Билд рече, во секоја демократска земја постои устав кој треба да се почитува. Тука сум во извидничка мисија со паневропската организација. Macedonia is run by Macedonians, but I understand that Macedonia wants to be a member of the European Union. Wants to go into an accession process, which I personally have been supporting very much over the years. And there have been problems, the famous name issue, but there are also other issues. There are sort of democratic standards that are there if you want to be a member of the European Union, of course. По средбата, СДСМ со сообщение, било констатирано необходност од демократски процеси и почитување на Уставот од сите политички субјекти и институции. Парламентарното мнозинство ја презема обврската да го деблокира демократскиот процес во парламентот согласно деловникот Уставот и законите. Ќе биде брзо избран новиот председател на собранието, а потоа и новата реформска влада. Стои во сообщението на СДСМ. Билд попладнево се сретна и со лидерот на ДУИ Али Ахмети. Јас ги информирав дека ДУИ ги направи сите своји обврски во формирањето на новото мнозинство, сме ја дали нашата поддршка и правиме напори да се надмине ова криза. Меѓутоа, главната одговорност е паја на големите македонски политички партии, СДСМ и ВМРО. На новинарско прашање, дали Билд побарал средба со председателот Иванов, шведскиот дипломат, со одговор. Our interest is not primarily meeting him. We have a lot of other meetings, primarily with the political forces. We are not here to meet the president. Have you asked? I don't know. I haven't asked. Во писмото испратено на 5 април, до кое дојде Канал 5, пишува дека Институтот Европски Совет за надворешни работи бара средба со Иванов на 18 април. Во писмото стои дека Европската Унија, како и Западниот Балкан, се соочуваат со големи предизвици, а Македонија ќе има клучната улога во Западниот Балкан за стабилноста во регионот. Неако на официалната страна на Институтот Европски Совет за надворешни работи стои дека е финансиран од Фондацијата Отворено Обшество. Викилис објави дека бил во кореспонденцијата меѓу Сорос и државната секретарка Клинтон во 2011 година посредувал за смирување на тогашната ситуација во Албанија.